Да се биде војник, офицер или подофицер не е лесно. И токму затоа ги бираме најдобрите. На Македонија и требаат храбри, подготвени и одлучни девојки и момци кои секогаш ќе бидат таму каде што е најпотребно, бранејќи ги државните интереси и штитејќи ги НАТО сојузниците. Од 1144 кандидати, после сите тестирања, селективни проверки, интервјуа, вие сте најдобро рангирани и затоа сте избрани. Голема е честа која ви е дадена да ја обличате армиската униформа, но уште поголема е обврската која ја добивате. Патот кој денес го почнувате не е воопшто лесен, но е благороден. Подгответе се за предизвици, искушенија, пожертвуваност, но никогаш да не се откажете од вашата единствена цел да ја служите на Република Северна Македонија.